Инкорпорација на морал, етика, изградени социјални норми, но и здраво домашно воспитување и соодветна наобразба се предусловите за агресијата и стресот да бидат на минимално ниво. Ова, меѓу другото, го тврди еминентниот штипски неуропсихијатар од светски глас, доктор Методи Чепреганов. Тоа го прави човекот матуриран, созреан и иматуриран. Оти само несозреан човек може да има агресија. Созреаниот матуриран човек со голема култура, тој знае да разговара. Тоа е целта на моето предавање и на целата книга. Согласно истражувањата на доктор Чепреганов, формите на стрес и агресија кај штипјани се на оптимално ниво, бидејќи Штип е град, градски град, има градска култура, не од сега, од многу одамна. И сега, ако ме чепкате за Македонија, има градови кои имаат друга култура, има градови кои имаат градска култура, меѓу нив спаѓа Штип. Токму за овие негативни форми кај човековата индивидуа, денеска професорот одржа трибина во Штип на тема „Агресијата во интерперсоналните односи, стрес и моќта на човековиот деструктивен нагон“.